Повторно одложено судското рочиште за случајот со родилката од Дебар која во струшката болница остана без три органи. Веа Поска после 5 години голгота стравувајќи од застарување на делото најави протест поддржан од народот доколку повторно се одложи рочиштето. Ако нема одлука до крајот на овој месец, и ако не продолжи судењето, и ако вака се одлагаат сите рочишта, ќе морам да закажам протест и да има протест пред судот, се и тој протест ќе трае секој ден од 8 до 16 часот, се додека не заврши судењето и се додека не се донесе пресуда во овој суд. Ова е само показател дека обвинетиот е навистина виновен за делото кое му се става на товар и нивниот единствен излез е застареноста на делото. Добивме уверување од овој суд, а ја искрено верувам во тоа дека нема да дозволат да застари и дека све мора да биде согласно законот. И само на тој начин можеме да очекуваме да ја вратиме довербата во судството ако се постапува согласно законот. Загрижувачко е тоа што во овој предмет постојано се приложува од одбраната дека другите предмети се приоритетни и тука прети опасност од застареност. Заборава дека и овој предмет исто така е итен, бидејќи прети опасност од застареност и токму поради тоа е донесена одлука цело време расправата да се одложува за секој нареден работен ден, како што е и предвидено во ЗКП. Инаку судскиот процес тече со бројни одлагања, враќања на почеток, менување на судии, обвинители. Делото застарува идната година. Нина Ритоновска, Сител телевизија.